Почитувајте ги обичаите за Велики четврток. Домаќинките од Битола рано утрото пред изгрејсонце започнале со фарбање на великденските јајца. Според обичајот, најпрво се вапцуваат три црвени јајца. Првото е наменето за Господ и се вика Господово јајце, второто на семејството, а третото на стоката и берикетот. Првото јајце се става пред икона, каде треба да стои до наредниот Великден. Некои од анкетираните велат дека изфарбале три јајца, некои пак едно, само за Господ, но повеќето велат дека ги изфарбале во црвена боја. Шарени направиле колку да ги израдуваат внуците. Ги вапцавме. Да, во каква боја? Повеќе бои, оти децата сакаат, заради децата. Иначе повеќе црвени. Кај 6-7 сато и тога се вапцуваат. Не знам, некои ете така практикуваат по три. Во црвени и жолти така за децата, со стикичина. Ја практикувам секогаш да бидат црвени. Не ојде? Едно јајце во Битола се бојади. Ние тука одмараме. За куќата. А другите шо велат на телевизија, по две, по три, за Господ, за ова, она, тие се други обичаи. Секој си ствара своји обичаи. Во црвена боја. Првото јајце го клаваме во иконата. За куќата. За куќата. Посем другото, на кој ќе дојди црква, кој ќе поидиш. Црвена. Плави така и жолти, после сабоце ќе вапцувам, да и не само за празникот, кај били четврток. Во четврток се вапцува три јајца, после соботата се вапцува 20-30, кога што сакаш. Да ги парам сабадето рано во 3 сата, доќе и го. Во каква боја? Само црвена, јасна. Црвени и сини. Трите ги кладов и другите одма ги миев и одма си ги кладов на единица да се варат и тие и да се пратат. И до 6 сатот, 7 бев готов. Помладите домаќинки учеле од повозрастните. Па ја негуваат, да, и младите сакаат, ги интересира. Да. Јас колку што знам, младите сакаат да си, ете, моите, имам ќерка, сна, сакаат и тие да си терат традицијата. Фарбањето на црвени јајца е дел од подготовките во домот во пресрет на најголемиот православен празник Великден. Утре и задутре домаќинките продолжуваат со правење на разни јадења кои традиционално во недела ќе се најдат на трпеза.